Повеляйте с опрашанием. Да, ви благодарам за прашањето. Довербата на јавноста во правосудството е на многу ниско ниво и граѓаните со право и реагираат, но факт е дека СДСМ и парламентарното мнозинство прават и преземаат сериозни чекори во оваа насока. Ќе кажам дека партијата на господинот Зијадин Села доцни. А еве и зошто. Законски измени веќе има и тие законски тој процес веќе тече во правосудството. Судскиот совет е тој кој што е надлежен за разрешување на судии, откако секако судскиот совет ќе утврди кои судии работеле незаконски, кои судии работеле неетички, несовесно или нестручно. Според новата методологија која што е направена, веќе имаме разрешени околу 20 судии, само во овај месец се разрешени 5 од нив. Другиот механизам кој што стои на располагање, односно другото тело кое што може да направи секако добра обсервација на работата на судиите, тоа е Државната комисија за спречување на корупција, која што има механизми, има можност да ја провери имотната состојба на судиите и на обвинителите. Исто така ќе спомнам дека постојат и механизми кои што по случаен избор 5% од застарените предмети кои што се од висок профил може да им се направи ревизија и да се утврди причината зошто тие предмети толку долго стоеле во фиока и зошто всушност станале и застарени. Ви благодарам.